70 возачи беа казнети во Тетово за само 60 минути во рамки на денешната акциска контрола на Министерството за внатрешни работи. Најголем дел од нив управувале нерегистрирано возило или без возачка дозвола. Со цел побезбедни улици и патишта, засилените контроли ќе се спроведуваат и во наредните денови, вели портпаролот на МВР Тони Ангеловски. Министерството за внатрешни работи продолжува со засилените акциски контроли во областа на сообраќајот. Денеска сме во Тетово и оно што можам да го соопштам од досегашниот тек на акцијата, во овие еден час колку што сме досега во Тетово, имаме 70 санкции, од кои највеќе се за нерегистрирани возила, возење без возачка дозвола, како и мотоциклисти кои прават препрешоци во сообраќајот. Оно што можам да кажам е дека засилените акциски контроли продолжуваат во текот на овој ден, но и во наредните денови. Граѓаните на Тетово велат дека само постојаните казни можат да воведат ред во сообраќајот во градот кој што има голем број возила, а со тоа и проблеми за паркирање и лоша инфраструктура. Ако се казнува, да се казнува и нормално, по-ригорозни мерки да има, сигурно би било и возачите би биле посовесни, нормално. Мора да се казни тоа, бидејќи тие можат да возат без веза, да прави прекршај. Многу добро што е полицијата го сврши својата работа. Значи не се почитува воопшто, нема што да разговараме околу тоа. Овде најголемиот хаос е кај нас. Сега колку се казнува, тоа е многу релативно. Оти ако ги казнува весь ден, тие нема да прават пак така. Од МВР информираат дека за 20-тина дена, откако започнале засилените сообраќајни контроли, изречени се над 9000 санкции за прекршоци, најчесто за возење со брзина над дозволената, нерегистрирани возила, а се санкционираат и возачите на мотори кои не ги почитуваат правилата.